човекот кој што е прав човек, каде да го ставите, ќе си ги исполнува работните задачи. Јас сум сега моментално во гранична полиција Север, аналитичар. На истиот момент кога сум тамо, еве, во очи в одредена неправилност. Имено, назначува новиот министер, назначува лица со наредби. Тоа е фактичка ситуација која кореспондира низ целото министерство. Значи, не се распишуваат огласи, не се огласуваат работните места за слободни, лично министерот се одбира луѓе кои што се ги назначува со наредба. За да биде уште полоша целата ситуација, лицата не исполнуваат законски услови, значи немаат соодветно образование, со средна школа се назначуваат началници. За таа цел се обратив со представка до министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и до внатрешна контрола на МВР. И замислете, на истите им научив дека е повреден законот за внатрешни работи член 44 и член 45 и му кажувам за кое лице се работи и како е повреден закон, значи нема школа лицето. Образувачки е согласно законот за внатрешни работи. И да биде, значи може да мислите, уште поголема, значи целата катастрофа, добивам одговор од внатрешна контрола, истите знам дека извршија увид и констатира дека лицето не исполнува услови. И замислете, место да се да преземат постапки зашто лицето континуирано и од предходната гарнитура е назначено за прво виш советник, па самостоен советник и сега началник. Значи и предходната гарнитура комплетно го крши законот за внатрешни работи, за да сегашната гарнитура исто така како во предходен случај изврши аминување. Значи тука имаме договор на двете страни за да се уништат професионалците во МВР. И што се случува? Внатрешна контрола на Министерството за внатрешни работи ми известува, бидејќи е законски обврзано да ми извести по поднесена представка, дека по извршени проверки лицето обавува работно место врз основа на издадена писмена наредба од страна на Министерството за внатрешни работи. Ова што следи е кулминација на све што се случува во Министерството за внатрешни. Одделот за внатрешна контрола и професионални стандарди нема надлежност за постапување по одлуки на Министерството за внатрешни работи. Јас сакам да кажам едно 5-минутно молчење да одржиме сите, затоа што со ова се погребува цело Министерство за внатрешни работи. Че ова е кулминација, јас, доколку не се преземат мерки, еве, кажувам и пред колегата тука Гоце, и пред цела македонска јавност, ќе си поднесам отказ од овакво не Министерство за внатрешни работи. Че ова е врв на све што се случува во Министерство за внатрешни работи. Пред цела јавност, доколку имам притисоци, ќе бидат известени. Значи, јас не се плашам. Вистината ќе излезе на виделина. Спремен сум пред министер и до владата исто така се обраќам, до премиерот на владата на Република Македонија. Доколку стварно мисли да го следи тоа што го кажува, законно да се почитува, еве ги доказите, лично сум присутен, основното јавно обвинителство го повикувам да преземат мерки по еве. Може слободно да го гледаат ово интервју и да преземат мерки. Лично сум спремен да присуствам да ме повикаат, да дадам образложение, да се преземат мерки, да се стави крај. Луѓе, крај да се стави нова. Че нема мерка ова. Луѓе со средна школа се стават началници.